После она што го слушнавме денеска, чекаме да видиме одлуката како е конечно како гласи, по она што веќе го знае јавноста, законот што овие уставни суди кои што треба да значат нешто авторитет во државата, јас се прашувам, еве јавно ги прашувам, што се случи кај тие 9, ако не слажам, беа 9 уставни суди, освен професорката Ана Павлова Данова што отиде таму, што ги натера да ја сменат собствената одлука. Бидејќи ја бев присутен заедно со моите колеги на прошлата седница на Уставниот суд, они кажува, согласно некои искуства, комисии, не знам кои европски држави, скандинавски држави ги зема, дека мора нека да се стави ред, дека ова извршување што се прави во државата е многу болно према граѓаните, неправилно, и дека еве ќе донесат закон каде што одредени предмети кои што се веќе застарени со години нема да биде така. Меѓутоа за жал ќе кажам еве повторно што го зборувам цело време, повторно капиталот победи во државата.